Создавање на капацитети, зајакнување на човечките ресурси, кога е во прашање туризмот и негово издигнување на профитабилна гранка како значаен чинител во егзистенцијата на локалните економии на македонскиот исток. Ова е основната цел на денеска формираното координативно тело за развој на туризмот во ИПР. Како главна цел е да го подигнеме туристичкиот капацитет на Источноплански регион и да биде поконкурентен во однос на останатите региони во Република Македонија, како и во соседството, а секако и да придонесеме кон зголемување на туристичките потенцијали на едно повисоко ниво, така што би создале една интегрирана туристичка понуда. Координацијата на активностите на различни чинители за спроведување на стратегијата за развој на туризмот на ИПР е главната причина зошто составот на новоформираното тело ќе е различен. Координативното тело ќе биде составено од претставници од сите општини кои што се во состав на Источниот плански регион и секако ќе соработува и со сите засегнати страни кои што би имале понатаму корист од работата на вакво тело. Активирањето на ова тело е резултат од реализацијата на активностите од втората фаза на програмата за зачувување на природата во Македонија, чија финансиска поддршка од 3,7 милиони швајцарски франци е на Швајцарската агенција за развој и соработка.